Младите во македонска каменица, нивниот друштвен живот, како и перспективата во ова соседно градче, беа темите на анкетата, која што неодамна ја направивме како со самите млади, така и со постарите кои одговараа во нивно име. Впечатокот беше дека тамошните млади имаат солиден друштвен живот, но од друга страна пак безработицата и таму си го направила своето, па повеќето од младите, не наоѓајќи начин за екзистенција, веќе се заминати на печалба во странство. Рудникот Саса, кој број околу 700 вработени, од кои добар процент се млади, само ја облажува оваа состојба, но ниту оддалеку според анкетираните не може да придонесе состојбата да биде подобрена. Избега народот, веќе немаше екзистенција, што има ден рудник тука има. И освен рудникот друго што една конфекција две, кој ти иде за 5000 дербот, тоа е тоа. Каква е состојбата пак со младите? Дали се тука работат или пак има и тој одони? Тука работи, седне ден има на страна, у Словенија и така. Дали младите се тука или бегаат? Тука бега по странство, по-добар живот. Тоа рудникот 10 души кај по ша требаше да работат, а они со 600 души работат. И сам младите не примат, се ода по странство. За младите, дали смете дека тука може да најдат работа, дали се се... Младите не може, ти имам си, но руднику ми работе, на друго место не можеш да идеш. На странство, но иде тука, остана и у руднику. Значи прележно од руднику? Да. Младите тука како се сногија? Дали повеќето има млади? Многу има млади. Повеќето се пензионери, така. Младите вид виделија кој каде тражи подобар живот, тражи работа, тоа така. Да, да, други луѓето видоа дека тука више нема екзистенција, затоа што некој пензионер мора да е замени за друг. Некој пензионер, разбираш, издржал целото семејство. Син, керка, снаа, видеа дека нема екзистенција тука и се одеа кој по Италија, кој по Германија, кој накаде најде лепти. За младите нема тука работа и тие се принудени, што века србите по трбухом. Факт е дека има и млади кои сметаат дека во Каменица добро се живее, но нивниот процент е на вистина мал. Сите оние кои што останале да живеат во македонска Каменица го надополнуваат друштвениот живот со ноќните излегувања во познатите кафулиња низ градот. Како ви се допаѓа ноќниот живот? Дали сте од македонска Каменица? Да, од македонска Каменица сум. Па ноќниот живот ги задоволува условите на едно вака мало градче, но меѓутоа многу убаво, прекрасно. Така да, добро е. Има неколку кафичи, една дискотека и мислам дека е се во најдобар ред. Има ли доволно места за излегување во градот? Има. Екстрим Хунза, Хавај. Дали смете дека добро забавате или кога не е добро, пак излегувате во други места? Добро е, супер. Па во Македонска Каменица има од неколку локали каде што младите се забавуваат. Значи прилично, особено, значи актуелни кај нас се кафечите, значи кои што работат во ноќните часови. Има неколку локали, од прилика едно 3-4 кои што работат, значи до полноќи, до 12 часот. Со оглед дека се ближи нова година и во Македонска Каменица еуфоријата е видлива, што се гледа и по самите улици исполнети со неколку стотини автомобили со странски регистарски таблички, појава која што е една од најчестата во ова соседно источно градче во пресред на новогодишните и божикните празници.